Е, уште еднаш за сите кои што не гледаат во моментот во живо, на булевар Словенечка, од каде што тргнавме да се движиме, затоа што во овој момент има голем зафат кој што е еднаш во 60 години, се работи поврзување на игличест вентил, значи главниот магистрален водовод се врши во Железара, од каде што се напојува половина град, значи вториот магистрален цевовод. Затекнавме на улица, во недела си копаат, си сечат на булевар во профил на главната улица, да си се приклучуваат диво, филма Адриус од село Глумово. Ова Сарај, иначе, ајде за сите вие што се запрашуете. Во Скопје, Македонија. Си донеле материјали, си исекле профили, диво приклучување во атмосферска канализација, си сечеле подземна инфраструктура, кабли, високонапонски има подоле за земјување. Еве нова канализација. Изгледа некое поврзување си прават тука дечките. И се јави советничката Ирена Витина во МВР да пријави дека ни се закануваат и исто така снимаат, значи, еве ги, СК 817 МУВ, бел Мерцедес. Ајде, граѓани, СК 817 УВ, бел Мерцедес. Се јави некој да каже чие е ова возило и уште едно СК 9111 БФ, исто бел Мерцедес. Два бели Мерцедеси. Значи, ајде, ако знаете чии се, ве молам да ни дојавите, а ако не, пошто не знам, сега полицијава на прво јавување на Ирена Витина, дека не се закануваат тука. Прво помина еднаш се закануе, па помина уште еднаш не снима, па помина пак сврте не снима. Ајде, Safe City, извадете ги камерите и да си потврдите, затоа што после немојте да биде не сме пријавувале. Испуштивте телефон на 192. Испуштивте телефон. Значи, ја не можам секој ден да ви пријавувам, а и секој ден да пријавувам, очигледно не се постапува, така? Ајде да си дојдете, да ве замолам, фино, лепо, и овие две возила, уште еднашка да ги повторам, еве, за сите власт, бел Мерцедес СК 817 УВ и бел Мерцедес СК 911 БФ. Значи, закани од првиот, а од двајцата неовластено снимање, со која цел, тоа си знаат они. Веројатно шефот што ги пратил тука снимај, може да е шефот кој што копа, па сега да види, да провери на терен што се случува. И ако го правите затоа што мислите дека ќе се повлечеме, јас се извинявам, не се повлекуваме. Еве, ја ви кажувам.